Јас секогаш би апелирала, оние кои што го вршат сајбербулингот, никогаш да не заборават дека постојат соодветни закони кои што се применливи во нашата земја и апсолутно таа сигурност која ја имаат кога креираат или лажни профили со поинакви имиња и презимиња, кога имаат една целосна слобода и сила, забораваат дека нештото може да се докаже, апсолутно да не ја заборават емоционалната страна, односно емпатијата. Затоа што напишаниот збор може многу да влијае на психата и на животот на жртвата на сајбербулинг, и на крајот никогаш не треба, ако се водиме од она, никогаш не го прави на другиот тоа што не сакаш тебе да ти биде направено, јас верувам дека навистина нема да ги имаме овие потешкотии. И за жал, тука треба уште многу да се работи за да дојдеме до тоа ниво. Напредок има, но треба уште работа.